Обвинителството го утнало обвинението за предметот плацеви на Водно, а со вештачењата на одбраната се докажало токму тоа. Бранителот на македонскиот бизнисмен Јордан Орце Камчев е дециден дека на расправата детално биле објаснети сите трансакции, уплати и исплати на сметката на Сирах Лимитед Белизе во периодот од јули 2012 година до крајот на декември истата година, како и датумите, износите и правниот основ на секоја уплата и исплата поединечно. Со тоа се утврдило дека ниту една од трансакциите не била направена од фирми, ниту од Груевски, ниту пак од било кое друго физичко лице од Македонија. Значи, ние докажавме пред судот, докажавме дека не постојат, значи, никакви трансфери на пари кои се инкриминирани и воопшто, значи, дека нашите клиенти се засегнати со било каква инкриминација на тврдењето на обвинителството. Поточно, ниту постојат пари кои се на господинот Никола Груевски, ниту господинот Јордан Камчев имал намера да прикрие одредени работи на господинот Никола Груевски. Тука се отвара прашањето, вели бранителот, на кој основ покренатиот обвинителен акт за плацеви на Водно, кој очигледно е базиран единствено на сомнение без никакви утврдени фактички докази, досега го добиваше овој таканаречен тек на настаните. Обвинителството и во делот на материјалните докази, значи, нема материјални докази со кои, значи, може да го потврди обвинението за моите клиенти. Ние им дадовме аргументи спротивно. На секој нивни аргумент ние по 10 аргументи дадовме, со кои се докажува дека, иако имаме сосема спротивен систем во Република Македонија, но ние докажавме дека нашите клиенти воопшто ниту имале ни намера, ниту цел да го сторат она што обвинителството го тврди. Според адвокатскиот тим на Камчев, во кој било друг правичен правосуден систем, после изнесување на ваков вид на фактички, независни и подкрепени докази, случајот плацеви на Водно веднаш би бил отфрлен и би се сметал за паднат.